Почитувани гледачи, добар ден. Добре дојдовте во најновото издание на земјоделската емисија Бразди. Изминатава недела карактеристични беа врнежите кои земјоделците и такако ги чекаа и ги дочекаа. Многу значајни врнежи во овој период од годината, особено значајни или како што велат старите, врнежите во мај вредат суво злато за житариците. За житариците им беше многу потребно ваквата влага, веќе се чувствуваше недостигот влага, но многу позначајни беа и за пролетната сеидба. Пролетната сеидба, оние што ги имаа завршено нивите, со душа чекаа вакви врнежи да можат да завршат и засејување, а оние што имаа направено веќе сеидба, ги чекаа ваквата влага за да поникне пченката, сончогледот, па дури и тутунопроизводителите со расадувањето на некој начин ја одолговлекоа работата заради тоа што немаа влага по нивите, не беше изводливо да се расади тутунот на суви ниви. Сето тоа, велам, дождот има свој позитивни аспекти, донесе во земјоделството, иако имаше и свој негативни аспекти, онаму каде што фати град и оштетувањата кои што ги имаше од град, сепак се локални и не се во толкава голема мера. За позитивните аспекти и за негативните аспекти во денешната емисија, исто така ќе зборуваме и за значењето на градинарското производство. Нашата централна тема ја посветуваме на градинарството, погледнато од аспектот на пласманот и освојувањето на пазарите, односно конкуренцијата која што ни се јавува на пазарите, погледнато преку призмата на оранжеристите. Разговаравме со нашиот најголем оранжериски производител. Оранжеристите се тие кои што треба да бидат наменети за најраното производство, да бидат предводници и да го пробиваат пазарот, кога и тие имаат проблеми со пласман. Тоа ни покажува јасни сигнали дека веќе конкуренцијата е силна на оние традиционални балкански пазари кои што сме ги имале и дека треба да се бараат нови пазари, да се преусмерува производството за да се задржат и оранжеристите да произведуваат рано зимско производство, за да не се судруваат со пластениците и да имаме хиперпродукција во еден период кога веќе и нема да се знае што да се прави. Проблемите со зелката треба да ни укажат дека годинава може да биде исто така проблематична и дека треба со време да се согледуваат работите и да се бара решение за пласманот како најзначајното прашање. Во денешната емисија тука се и стручните совети, особено акцент ставаме на лозарите. Сега во овој период пред цветање и во фазите пред цветање се многу значајни да се завршат некои од третирањата, исто така и во фазите после цветање е многу важно да се направат одредени третирања со фунгициди и со инсектициди за да немате проблеми. Сето тоа во нашата денешна емисија која почнува со првата рубрика, тоа се агровестите. Мелничката индустрија нема да откупува пченица до предстојната жетва и во текот на жетвата. Доколку во рок од 30 дена со владата не се најде решение за неповолната состојба во која се најдоа мелниците поради непочитување на правилниците за увоз на брашно и нелојалната конкуренција, изјави Горан Малишич, председателот на групацијата на мелничко-пекарска индустрија при Стопанската комора. Групацијата бара да остане во сила правилникот за контролни маркички при увоз на брашно, кој беше донесен во февруари годинава. Инсистираат маркиците на брашно да се лепат во Македонија, да се регистрираат трговците, робата да ја складираат во магазини, да се испита квалитетот и дури потоа да се пушти во промет. Министерството за земјоделство по оваа најава на мелничарите се огласи со став дека ќе ги повика на средба за да се најде решение за проблемот. Годинава според состојбите на терен се очекува добар род, кој се проценува на околу 160 000 тони домашна пченица, а добар род се очекува во Србија, каде откупната цена се очекува да се движи од 6 до 7 денари за килограм и цената на брашното да биде околу 12,5 денари за килограм. Се укинува царинската давачка за увоз на замрзнато месо, што треба да придонесе за зголемена конкурентност на домашната месна индустрија. Ова одлука е привремена и ќе важи до 15.11.2018, а количините се утврдени на ниво од 50% од утврдените потреби за суровина на домашната индустрија. Укинувањето на царинската стапка за замрзнато свинско месо и други производи од свинско ќе овозможи да се зголеми извозната конкурентност на домашната индустрија за производство на преработки од месо, што ќе влијае на зголемување на обемот на производството, извозот и искористеноста на капацитетите и зголемување на бројот на вработени во домашната индустрија за месо. Ова одлука нема да го наруши домашното производство на свежо свинско месо, бидејќи се работи за времена мерка, увозот на замрзнато месо и други производи од свинско ќе биде строго контролиран и наменет исклучиво за потребите на месната индустрија како суровина, се вели во соопштението од Министерството за земјоделство. Исплатата на субвенциите за тутунот од реколтата 2017 ќе почне следната недела, а зголемени субвенции ќе добијат над 23.000 тутунари. Платежната агенција ќе спроведе и законски контроли во откупните предпријатија, пошто ќе следува обработка на решенијата за исплата на субвенциите за тутунот.
со новиот начин на зголемено субвенционирање во три нивоја кои почнува од реколтата 2017, субвенциите сега ќе се исплаќаат за прва класа тутун 80 денари, за втора 70, а за трета, четврта и дополнителни класи по 60 денари за килограм. Целта на новиот модел на субвенционирање е да се потикнат тутунарите да произведуваат по-квалитетен тутун. Според податоците, ова е нашата најзначајна гранка која носи по 100 милиони евра годишен извоз. Градинарите од Струмичкиот регион се задоволни од одгупните цени на доматите и краставиците во овој период од годината. Според представниците на земјоделците има голема побарувачка за раноградинарски производи на почетокот на производната сезона. Краставиците се откупуваат до 40 денари за килограм, пролетната зелка од 15 до 18, доматите од 65 до 70 денари, а пиперките до 70 денари за килограм. Во споредба со истиот период лани, цените се многу повисоки. Според Ванчо Митев од земјоделското здружение Екоградинар од село Добрејци, овој производствен турнус ќе биде меѓу подобрите. За сега извозниците најголем интерес покажуваат за краставицата од Струмичко. За неа најголемо побарување има од соседна Бугарија, каде и најмногу се извезува. Минути предвидени за стручните совети. Во нив, прихраната е многу значајна за градинарството, за овоштарството и за лозарството, особено прихраната која треба да имате во предвид и со микроелементи. Но исто така, многу значајни се фазите од развој во лозарството кои што треба сега во овој период да ги направите квалитетните заштити за да го спасите понатаму целокупното производство. Тука се заштитат од пламеница, од пепелница како многу значајни, но почнуваат и првите заштити од гроздовиот молец. Сето ова во блокот стручни совети. Во овој период од годината, лозијата се во фаза пред почеток на цветање и интензивен пораст на ластарите. Дождовите изминатиот период создадоа услови за развој на болестите. Многу важно е во оваа фаза да започне заштитата против пламеницата и пепелницата со системични фунгициди. За пламеница користете го комбинираниот контактно и локал системичен фунгицид Профилукс. Профилукс е комбиниран фунгицид кој ги содржи активните материи цимоксанил и манкозеб. Цимоксанил во растението брзо се абсорбира од лисната површина и рамномерно се распоредува, а се одликува со добро превентивно, куративно и антиспорулативно дејство, додека активната материја манкозеб е контактна и има само превентивно делување, односно го спречува ртењето на спорите. Се применува во доза од 2,5 кг на хектар. Битката со пепелницата е подеднакво значајна, во опасност се листовите, но и гроздовите до фаза на прошарок. Затоа во оваа фаза, заради брзиот пораст на виновата лоза, потребно е да започнеме со заштита со примена на системични фунгициди. Посталон е комбиниран контактен и системичен фунгицид на база на активните материи миклобутанил и квиноксифен. Миклобутанил е ксилемски системик и има афинитет да се движи кон врвот на растенијата и дава многу добра заштита на новиот пораст на виновата лоза. Додека квиноксифен е контактна активна материја, која многу добро се врзува за восочниот слој на кутикулата и исто така се редистрибуира со гасна фаза. На тој начин овозможува заштита и на оние делови кои не биле зафатени со третирањето. Посталон се применува во доза од 1 до 1,25 литри на хектар за сузбивање на причинител на пепелница на виновата лоза, со тоа што повисоката доза се применува во случај на посилен притисок на болеста и посебно кај трапезните сорти на грози. Исто така, во оваа фаза пред почеток на цветање треба да започне и битката со првите генерации на сивиот молец, заради што се препорачува употреба на релдан. Релдан е органофосфорен инсектицид кој содржи активната материја клорпирифос метил во количина од 223 грами на литар. Ова активна материја во споредба со другите органофосфорни инсектициди се одликува со поповолни екотоксиколошки својства. Во винова лоза се користи за сузбивање на гроздов молец, но и за сузбивање на цикадите, кои се значени како вектори на болести кај виновата лоза и заштитести вошки. Се применува во доза од 1,5 до 2 литри на хектар. За комбинирана заштита од пламеница, пепелница, гроздов молец и други штетни инсекти може да се оди со комбинирана заштита со Профилукс, Посталон и Релдан.
Многу значен исто така и заштитата во фаза на цветање и предцветување. Треба да се стави акцент на заштитата од пламеницата. За сузбивање на оваа болест во оваа фаза, ние го нудиме најефикасното решение, тоа е фунгицидот Милдикат 25SC. Милдикат е комбиниран контактен и системичен фунгицид на база на активните материи циазофамид и која е контактна активна материја и системичната компонента динатриум фосфонат, која го продолжува делувањето на самиот препарат. Неговите метаболити во зелените делови на виновата лоза го поттикнуваат од брамбениот механизам на растението. Милдикат се применува во доза од 4 литри на хектар, а како што кажав, најдобро време за негова примена е во фаза на цветање и прецветување на грозјето, но исто така може да се применува и во покасните фази, односно е дозволен за касни примени, пред се во трпезните сорти на грозје, бидејќи не остава траги на гроздовите. Во европските земји со интензивно лозарство како Франција и Италија, Милдикат е најупотребуваниот фунгицид за заштита од племеница, но покрај пламеница мора да се врши заштита и од пепелница, заради што се препорачува колис. Колис е комбиниран фунгицид, наменет за сузбивање на причинителот на пепелница на виновата лоза. Најдобро време за примена на фунгицидот колис во винова лоза за сузбивање на пепелница е во фаза на цветање и прецветување, во која фаза исто така има и дополнително делување на причинителот на сиво гниење на грозјето. Се применува во доза 0,5 литри на хектар. Во фаза на цветање и прецветување мора да се следи состојбата и со првата генерација на гроздовиот молец, а кај трпезните сорти да се внимава и на цветниот трипс, кој остава флеки на гроздовите и ја намалува пазарната вредност. За таа цел во оваа фаза, ние препорачуваме примена на инсектицидот Радиант 120SC. Радиант се одликува со контактно дигестивно дејство, а особено се истакнува со брзата ларвицидна активност. Ефикасен е за сузбивање на гроздови молци, трипси и за сузбивање на винската мушичка. Се применува во доза од 0,2 до 0,3 литри на хектар. Радиант се одликува со поволни екотоксиколошки својства, не нарушува природната рамнотежа, односно нема влијание на природните непријатели на штетните инсекти и има кратка каренца од 7 дена. Комбинираната заштита во фаза на цветање и прецветување подразбира користење на комбинација на фунгицидите Милдикат и Колис, како и инсектицидот Радиант. Пролетната сеитба е проследена со високи температури, доволно влага, што е идеално за пролетните култури, но исто така и за плевелите кои се сериозна конкуренција за храната и водата на растенијата кои ги одгледуваме. За да се ослободите од плевелите во пролетните култури, Хемомак пестициди ви ги препорачува Басар на Галеника и Акрис и Стомпаква на Баесеф. Басар е селективен хербицид во облик на концентрирана емулзија. Сузбива голем број на едногодишни класести и некои широколисни плевели во голем број на култури. Басар содржи есметалахлор, активна материја 940 грами на литар. Главните предности на Басар се висока селективност на културите, употреба во голем број на култури, голема компатибилност со други хербициди, нема остатоци во почвата, нема ограничување во културите. Се користи после сеитба, а пред никнење на плевелите и пред никнење на посевот. Басар се употребува за пченки, сточен грашок, граф, цвекло, сирак, лубеница, диња, тутун, маслодајна репка, јагоди, соја, тикви, сончоглед, спанаќ и компир. Плевелите врз кој делува се обичното влакнесто просо, зелениот и сив мувар, метла, крваво просо, бел штир, бела дива лобода, овчарска торбичка, полски синап, дива репица, камилица и толчница. За пролетната сеидба на пченка, соја и сончоглед, пред никнење па се до појавата на едно до два листа, се употребува добро познатиот Акрис. Во овој временски период карактеристична е сеидбата на пченката. Затоа Баесеф нуди одличен, ефикасен почвен хербицид за сузбивање на теснолисни и на широколисни плевели во пченка. Тоа е хербицидот Акрис. Акрис содржи две активни материи. Едната активна материја е тербутилазин, а другата активна материја е диметенамид П. Се употребува во доза од 3 литра на хектар. После сеитба, а пред никнење на пченката,
а додека доколку никне пченката може да се користи најмногу до 2 листа. Но вистинскиот успех во пролетната сејдба е незамислив без употребата на иновираниот хербицид Стомпаква, со кој се решаваат плевелите цела сезона. Стомпаква е ново решение за плевелите во текот на целата сезона. Со неговата уникатна микрокапсулирана формула не испарува додека нема влага и се активира само кога ќе дојде во допир со влагата. Стомпаква содржи активна материја 455 грами на литар пендиметалин. Стомпаква се користи во многу мали дози, се користи во доза од 3 литра по хектар. Главна одлика на Стомпаква е делувањето преку микрокапсули, со кои нема испарување кога е суво и нема плевали кога врне. Погледнато под микроскоп се открива неговата тајна во формулацијата на микрокапсулите. Кога ќе дојде на површината на земјата, полека пукаат микрокапсулите и ја ослободуваат активната материја, од која венеат и умираат плевелите, и оние кои се поникнати, но и оние кои допрва ќе никнат, ќе бидат дочекани од ново ослободената активна материја. Дзидовите на милионите микрокапсули се од полименен материјал, кој од влага и од сонце пука и полека ослободува од активната материја пендиметалин, обезбедувајќи на тој начин исклучително долго делување. Течните минерални ѓубрива Агросал на алкалоид се направени според програма на експерти од Факултетот за земјоделски науки и храна за исхрана на растенијата според потребите во зависност од фазите на развој. За воградинарството, покрај азот и калиум, сега се потребни ѓубрива со изразено присуство на фосфор во себе, кои го подобруваат вкоренувањето. Течните минерални ѓубрива кои што ги има алкалоид, секако имаме повеќе комбинации на база на фосфор, кои што може да се употребат. Течни реков минерални ѓубрива кои што лесно може да се употребуваат по системот капка по капка. Освен фосфорот во периодот пред цветање и за време на цветање користете цинк во градинарството, кој ќе помогне растенијата да зацврстат, да се создава хлорофил доволно, а цинкот го помага и новиот раст на лисната маса. Но многу важен во градинарството сега е борот. Има алкалоид во својата програма, ѓубрива во хелатна форма, како елементи кои што ќе придонесат за добро оплодување и формирање на плодови, тоа е борот. Секако кој што е еден од најбитните елементи за добро плодоносење, добро формирање на плодови, се употребува во градинарството. Добро е да се употреби малку порано веќе во почетните фази на цветањето, за да може растението добро да го прими, да може добро да го вгради во себе, да може подоцна да имаме добро оплодени и добро формирани плодови. Борот како микроелемент е многу значаен и во овоштарството и во лозарството. Се употребува пред, за време на цветањето и во предцветувањето, бидејќи тој самиот е слабо подвижен. Значи, неговата улога е во формирање на клеточните ѕидови, издолжување на самите клетки и правилно формирање на клетките. Со самото тоа, кога имаме правилно формирање на клетки, клеточни ѕидови, нивна правилна делба, имаме формирање и на правилно формирани плодови. Плодови кои што ќе бидат прва класа. Може да се користи во лозарството, значи без никаков проблем. Значи во лозарството имаме ситуација кај што многу производители гледаат гроздови кои што не им се слабо оплодени, кои што се реулави, кои што се со слаб квалитет. Сето тоа е резултат на слабата апсорпција на растението на бор. Нашата централна тема ја посветуваме на оранжериското производство. Ние појдовме во Штип, разговаравме со нашите најголеми оранжериски капацитети, кои имаат 10% од вкупното оранжериско производство во Македонија и се едни од најреномираните и најголемите извозници од Македонија на градинарски, на раноградинарски производи, дури се едни од редките кои што одат на рано зимско производство, бидејќи голем дел од оранжериите некако го поместија повеќе на кај пролетно производство, па се случуваат оние судири. Какви се нивните видувања? Тие се долги години на пазарот, со децении на пазарот со градинарското производство, точно знаат да искенираат состојбата и да ги кажат правците каде треба да се фокусираме со нашите планови за воиднина. Господин Самандов, едно мало представување за да добијат представа гледачите, кој е нашиот домаќин денеска, колкави површини работите, колкаво годишно производство имаат оранжериите вие што ги управувате? Па видите, голем поздрав за вас лично и за вашата цената македонска емисија. Редом ги гледаме вашите емисии од Брази. Мислиме дека е
една поучна емисија што за земјоделците, луѓе што не го познаваат земјоделието, добро им доаѓа гледаноста на вашата емисија. Иначе сега моментално се наоѓате или се наоѓаме во најголемата оранжерија во Република Македонија, Екоаза Самандов. Значи, само за информација на вашите гледачи, Македонија не под пластеници, под сакленици, има 240 хектара сакленици во Република Македонија, кои се наоѓат на 16 локации, а додека нашата фирма има 36 хектара. Што значи на 240 хектара, 36 хектара, 15% од скупните површини во Република Македонија, собственици сне Екоаза Самандов, односно Ѓори Самандов и Лючо Манджуков. Нашите оранжери се наоѓат на три локации. Сега моментално се наоѓаме во Тарница, Община Карденци, Штип, 18 хектара, во Дојрани имаме 6 хектари, во Виница имаме 12 хектара, вкупно 36 хектара. Но моментално имаме околу 330 вработени во работа, но с плюс-минус зависи од сезоната, од кои од 13 общини имаме вработување во нашата фирма. Едно производство, како некои бројки што говорат за вас? Сега, освен ово што е под сакленици, имаме производство и на отворено поле, односно имаме 56 хектара вишни. Моментално производството на трите оранжери, от трите локации, плюс-минус е од 8 до 12 милиона килограми. 70-90% од скупното производство на нашите оранжери оде за извоз, а додека 10-30% завршува на домашен пазар. Во последно време вие сте од редките оранжери што одат на зимско производство. Се помалку оранжери гледат го избегнуваат тој период заради големите трошоци, грејење и така. Какво е чувството дека полека некако како да се враќаат назад оранжериите? Го промашуваат оне главниот цел, главниот пазар кога е зимското производство? Од тие површини јас што ги спомнав, за ваша информација, значи од 16 локации само 3 оранжери греат на мазот. Значи ние кога 2012 година почна европската криза, цената на мазот кога достигне енормно големи нафтените деривати, се одлучиме да направиме котлари на биомаса. Направивме 3 котлари од по 10 мегавата, 30 мегавата, 2 во Штип и 1 во Дојран, така да малку е поевтино производството со биомаса. Користиме луспа од ориз, семки од коминјата, користиме во зимските периоди камен и јаглен, кој е миен од Русија, доваја на Дунав од пристаништо, го донесуваме тука и така се справуваме, но без разлика на се, општо земено, првпат од постоењето ова година сне, да не кажеме, позитивна нула. Јас сум земјоделец од 73-та година, пасеничко производство почнав 79-та година. Од 99-та година сум собственик на трите локации на оранжери. И Господ знае, јас мислам дека ниден земјоделец во Република Македонија нема толку количини произведени зездено, колку Ѓори Самандов. И како од година на година, сека година ние земјоделци бараме минатата година. Значи, одиме се полошо и полошо. Зошто? Затоа што го изгубивме српскиот пазар, словенскиот, хрватскиот пазар. Причина за тоа е албански домат и албанските краставици. Што е причина тамо? Причина да е затоа што албанските домаќинства, кога почнаше спонов европската криза, младите деца што беа вработени во Италија, Шпанија, Грција се вратија, ставиат две цевки, еден најлон и произведуваат неконтролирано производство. Најголем многу пати сум бил во Албанија и јас од 99 до 2012 година нашата фирма извезуваше во Албанија. Кога се вратија, младите албанци, да не кажемо печалба така речено, стават неколку цевки, криви, еден најлон и немат ставка грење. Кај на ставката грење, кај нас и во сите оранжери во Република Македонија учествува од 30 до 77%, зависи од зимото, дали плюс 5, минус 5 или минус 15, или мината година имавме минус 24 ови оранжери, мината година имавме 77% трошкови на грење. Додека ставката грење во Албанија ја нема, затоа што Јонското море е близко, климата е многу поволна, ноќите се благи, пријатни, деновите сончеви и вадат
производство без трошкови. А което е производство без трошкови? Јас сум бил таму и можам слободно да кажам и ние се организирахме од оранжеристите и со некои од познатите српски телевизии да одат да снимат што јадат македонските граѓани и српската нација. Значи, јадат неконтролирано производство од Албанија. А тоа е што сите забраните заштитни средства од Европската Унија со беа, сите завршија најповеќе на албанскиот пазар. Една работа, друго. Производителите, земјоделците, што се во областа Лусија, да не кажем како нашето Струмичко поле, многу и близко до Јонското море. Јонското море е солена водата и они со таа вода не може да одгледуват растенијите да ги наводнуват пластениците. Туку во градот Лусија, јас имам снимки, да извинат и гледачите и вие на изразот, од фекалната канализација стават моторчиња како томос, ги наводнуват пластениците, значи од фекалната канализација стават. И тоа е неконтролирано производство. И вие, и ние, кога доматот е многу скап, кога купуваме домат и дома го носиме. Тај домат прво го даваме на старите и на малите деца. Значи ние да даваме некој за здраве. Не наместо да даваме здраве, даваме отров и ја троиме нашата нација. Ама се сведува на цена. Па видите сега цената, ама треба например, на познатите маркети, на сите тезги и вие да апелирате и надлежните органи да се направи една кампања, нека пишува албански домат, грчки, македонски и изборен на купувачот од кој ќе купе. Ако ги знаат овие работи од неконтролирано производство, например, нашата красица која се дума зенера нивната 50, нашата 50 нивната 30 и не може да конкурираш. А додека, ако бидат купувачите информирани, по-добро на место да купе 3 или 2 кило, да купе 1 килограм здрав производ и ние, да знае што јаде и храната, јас многу пати напомнувам и на вас и на другите, дека храната е лек и отрост, да зависи каде се производи, што се производи. Еве, само да ве прашам, ја спомнавме Албанија и конкуренцијата која што, еве, заради климатското поднебје може би не можеме да се бориме. Каква и да е сега, ние ќе се бориме да подигнеме свеста кај потрошувачите, но дали мислите дека излез треба да бараме кон европските пазари? Ако веќе имаме сериозна конкуренција од Албанија, каде што граби со инвестиции, веќе полека почнуваат сериозни инвестиции таму да влегуваат, можеме ли кон европскиот пазар да се свртиме? Сте извезувале таму, ги знаете стандардите барањата? Да. Игор, видите, ја малко е, значи не сакам да правам само реклама, значи сум бил на 5 континенти од македонската делегација, сум бил во Америка, во Калифорнија 17 дена, да видиме Америските земјоделци како произведуваат, под кои услови, под кои цени. И тоа една работа. Сум бил во една Алмерија. Значи јас многу пати го спомнувам, тоа јас лично како Ѓорѓи Самандов, од многу мака, размислување и тага и радост со тоа што го работам околу 5 децени земјоделието. Во мојата визија сум го замислил оранжерискиот крст. Оранжерискиот крст, што значи христијанскиот крст? Христијанскиот крст ги означува небото, земјата, водата и воздухот. И сега вие ако имате време, 2 минути да ме слушате, по таа визуелната моја замисла, да го видиме оранжерискиот крст, каде се наоѓа. Оранжерискиот крст се наоѓа, ние сме со вас тука во Штип, во Република Македонија. Источно од крстот е Анталија, еден од најголемите производители, што турскиот домат е наш сограѓан од Слупчене Кенан, он го направи извозот на турскиот домат, значи одиме источно од крстот во Анталија, што ќе видиме покрај Средоземното море, солена вода, висока влажност, недобра почва, има сонце, влажноста е голема и турскиот домат не може да биде квалитетен како македонскиот. Тоа е источно од крстот. Ако одиме кај нас визуелно, ели, западно од крстот, е Алмерија, Шпанија. Анталија има 70 000 хектара пластеници, Алмерија има 80 000 хектара пластеници. Тоа е таму на некои знаат, некои не, кај заливот на Гибралтарскиот проток се гледа и Африкскиот континент од другата страна. И таму беме на една германска фирма Агротип поканети, имаше, не знам, од цел свет гости, од Чили, од Аргентина, од Бразил, од Австралија, од Нов Зеланд, од Јужна Кореја, од Јапонија, секаде. И таму кога тргнавме да одиме на близина на Алмерија, се наоѓа местността Мерсија и тргнавме 220 автобуси од цел свет имаше
и предавача, што беше домаќин и нели таму не собра, вика почитувани гости од цел свет, вика имаме денес големо задоволство и голема чест што не посетивте, а уште вика ние со голема благодарност кон Шпанската влада сакаме да ви покажеме пред нас, вика овие полиен плантажи, значи нема пластеници, салати, броколи, марули, сите видови на салати во црвена, зелена, жолта боја, мислиш како да се наоѓаш некаде во рајот. И вика, овде кога пред 3 години немавме производство. И јас бев многу блиско до овај извижд, јас малку се истрча. Викам, што е причината што немавте до сега производство? Вика, затоа што ново почва. Тука, у близина на Гибларцарскиот проток, вика, се е камена подлога. Нашите моќни бушилици се бушили 30, 50, 300, 700, 1300. До 2400 метра длабочина нема питка вода за наобновение на билките. Благодарение на шпанската влада, до пред 3 години донесувам вода од Пиренеите, од шпанско-француската граница. Вика, трасата е долга 550 километри. 550 километри е долга и сега ви го гледате во... Јас во овој момент си замислувам како нашето плодно Срумничко поле да взима вода од Герда. Значи, луѓе, како излад? Ако почнам да ви расправам, ја 24 сата ќе ви расправам за земјоделие, нема се да кажа. Минатата година на 31 мај, на 1 јуни бе во Израел, посетуваме Израел е земја што највише извезува асалско грозе на планетата Земја. И кога вие нашите пријатели, кога бевме, во пустинјата, мислам, тука околу реката Нил е добра, има клима, добра во вика, немаме вода вика. Јас вика произведувам мокли стај домаќин што ми беше. Вика имам 200 хектара лози вика, произведувам вика 5 милиона килограми грозје вика, склучен договор од 15 мај до 15 јули во шведските маркети и по 2 евра го продаваме. Вика земам 10 милиона евра јас лично. Ама вика за ово да го направам вика господин Самандо вика вода донесов од реката Нил. А од сега што сме тука, кај мене, до моите плантажи на лозови насади, да реката Нил има 90 километра. Значи, секаде се се уложува. Е, сега јас малко од дискусијата, сега зборувавме за Анталија, источно на Крстот, Алмерија, запад од Крстот. Значи, во Алмерија нема питка вода, нема добра почва, има сонце. Значи, вода донесува од Пиренеите. А сега одеме на северната страна на Крстот во Холандија. Сите се били во Холандија, знаеме дека Холандија целото производство ниска земја не може да се ораз, се произведе на салажен на хидропоника. Во Холандија има многу вода, нема сонце. А другата страна на Крстот во Израел, па има многу сонце, нема вода. И ние сега во Македонија, четирите краци на Крстот, сонцето, земјата, водата и воздухот се најизбалансирани во Република Македонија. Затоа што нашите производи се највкусни и се највише барани. Ние всека година од 50 до 150 камиони извезуваме на рускиот пазар. Ме прашува да за извод во Европската унија. Таму постои голема конкуренција, например, шпанското производство и таму во областа Анталија, Алмерија. Нема грење на овие средоземните острови на југот на Италија. Исто така нема. И ние во еден период, кај ниф е многу жешко, може да бидеме конкурентни. А за раното производство не можеме. А за раното ние даваме многу трошкови. Но без разлика на се, за тоа да го постигнеме, јас многу пати кажувам дека минатата влада, што беше да не ја спомнам на ВМРО, правише многу грешки во земјоделието. Во ова влада не правам ја лице на никого, затоа што веќе сум у пензија, не сакам никој ни да фалам, ни да рекламирам. Многу верувам во новиот премиер Зоран Заев. Знам од каде е, знам како потекнува, знам дека доволно го познава градинарството и земјоделието, но он лично е зафатен со многу политички проблеми за стабилноста на државата и не може да му замериме. Неговите служби, неговите министерства треба да ги фрлат картите највише во Министерството за земјоделие. Зошто? Затоа што една моќна Германија сега не, знам отпорно ги прати податоците, дека откупниот буџет на најразвиената земја во Европа, Сојузна Република Германија, буџетот за земјоделие изнесуваше 51%, а другите ресори 49%. Во Јапонија, кога беше таму околу 2000 година, на јапонскиот земјоделец му го плаќаше оризот 7 пати поскапо од цената на светската берза. И ги прашам зошто? Да, вика, затоа што нашиот ориз беше стратешка култура.
кога на японската држава му беше најтешко, а нацијата се прехрани со 200-305 лажици ориз. И никој пат японската влада не може тоа да го забори на японскиот земјоделец. А нашите се забрават, увезуваме млеко, урда, пилешко месо, се и се што, за 2 милиона жители, 3 гранки да форсира, например, земјоделството има ново гранки, ама трите стратешки, лозарството, совинарството, оранжерското производство и сточарството, за 2 милиона жители не може да се прекраниме. Значи, тоа е една работа. Друго, државата дава огромни субвенции. Ама и министерот за земјоделие ја посети нашите оранжерија, во новиот Лучин Колски многу веруваме, ама до сега немаме некои резултати. Оно е зафатено и со други проблеми. Иначе имаме можност, значи, прв пат владата на ЕЗС, првиот буџет за земјоделие во Република Македонија, самостојувањето од 91 година е донесен 2006 година. 2006 година беше буџетот за земјоделие 7 милиона. И владата на ЕЗС на оранжерските производители ни даде 50.000 денар од хектар. Благодарни, добро благодарни, не многу, затоа што субвенции сите зборуваат и тие закони што ги донесуваат, не знаеш што значи субвенција, уште да го прашаш, било кој од пратеници што дигат рака, најмалку многу не го познава земјоделец. Значи субвенција значи на земјоделец да му дадеш 30% производ кој го субвенционираш. 30%. А нас кога ни дале 50.000, мазот беше скап, ние можеме со тие пари да купиме 3 цистерни мазот. Пак, да, за 2 вечери или 3 вечери, не 30%. Ѓорди Самандов многу благодарен што некој од власта се сетил на македонските земјоделци. Да, и еве ви некоја проста математика, што вика мојот бугарин, вика аритметика, 2006 година е 7 милиони, на нас ни дадат 50.000. 2012-13 е 70 милиони. Ние пак имаме 70.000 денара. Сега ова година 140 милиона. А ние взимаме 80-90.000 и тие уште министерство не ни ги дава, земјишто не е решено, ние немаме субвенција земено више трета година. Вие оранжери. И што значи, ако било тогаш на 7 милиона 50.000, а сега ако 20 пати, сега 140 с голема тие 50.000 денар со 20 пати, ако се зумим, значи по милион од хектар. Значи и плати оранжерите ќе бидат големи, работни се нема да ни бегат, тука ќе имаме можност да ги платиме по-добро, да се останат со нивните фамилии, не родителите, таму наречно во Виница, во оранжерите, сите се само старите и внуците, децата млади се по Италија, највише и по другите европски земји. Тоа е една работа, да се дадат субвенции. Втората работа, владата може да донесе одлука во оранжерите да се даде и бенефициран стаж. Зошто владата на ВМРО пред мината година пред изборите даде на пожарникарите? Ја немам ништо против нив. Ама кој пожарникар има настрадано од сумсунето на Македонија? Нема никој. А тоа дека возачите колку гинат или другите работи во земјоделието и во градовите, што се најопасни сега овие денови, што трубе сојузот на синдикатите, ние мислиме за работници. Они не мислат ништо, мислат за нивните фотели таму, никој од нив не е дошол тука да виде како се работи, кои се условите на работници, кои се условите на работодавачите. Останавме само со стара работна сила. Ние порано имавме работници за едно работно време 130, сега ги испакуваат, сега од 3 до 30. Значи 300% намалена продуктивност затоа што нема млада работна сила во оранжерите. Воопшто како да нема работна сила и со ова со социјалната помош исто е во сите сектори. Еве јас и порано на претходниот министер му кажав и сега ние имавме понуди минатата година од 3 западноевропски фирми, швајцарска, холандска и ета од Камник од Словенија, да произведем 2 милиона килограми корнишони. За ја да произведем 2 милиона килограми корнишони, треба да садам 30 хектара стакленици. За 30 хектара ми треба 300 луѓе. Од каде да ги најдам и министерот и почитуваната министерка Совет за труд и социјална политика Мила Царовска, треба да ни одговори. И сега, кога не ја спомнувам, мислам дека многу се ангажира, многу е со визи жената, ама треба некој пат она да ги посети оранжеристите, друг пат сточарите, некој пат градинарите и да има слика за социјалата во Македонија што е.
што треба. Ние кога го спомнам ова пред изборите, кога беше последното покачување на владата на ВМРЗ, ние ќе ја зголеме социјалната помош. Тоа е најлошата реклама на работници во Република Македонија. Сите власти што ја добиват, што ја водат во државата, треба да ние ќе намалиме социјалната помош на вработените во Република Македонија. Може некој ќе плукат или некој лош збор ќе каже за Ѓори Самандов. Да, ама треба да го стави прсо. Зошто тоа го кажам? Го кажам тоа, значи христијански се дава социјална помош на слепите, сакатите, на инвалидите. А ние овие што се даваме социјална помош, ВМРО која каче социјалната помош, ние од трите оранжери имавме 330 работници, имаме 56 хектара вишни, треба ми уште 230 работници да берат вишни и останал без 55 вработени. И ромите и другите работници викат да, кога владата ни ја каче социјалната помош, зошто на Желеско да береме вишни, ќе седеме дома. Значи, тоа е многу лоша работа. Друго, не знам сега моментално како е, и Царовска и Министерство за труд социјална политика треба да праша како тоа Хрватска го решава, како го решава ден Израел или некои други земји. Не знам дали е смената сега, по последните три години не сум бил во Израел, три пати сум бил таму со денови со месеци, во Израел социјалната помош скоро не дава и работодавачите. Значи, ако тука покажам на кај Плачковец, ако има луѓе што знаат да пасат овци, ако одат тука во овче поле, он имал 5 деца, му дават 5700. А од Криви дол опорано знам му дава по 80.000 на тоа. Ако сега тај зема 5.000 и му даде вај 15.000 и зема 20.000. А сега ако државата му дава социјална помош, он зема социјална помош, оде во странските држави надвор од Република Македонија, работа и на него му одговара и нашата економија тоне. Како ќе го зголемиме производството? Значи, стабилноста е да се форсира земјоделието, да се даде поголеми плати во земјоделието, социјалната помош да се укине, тие да дојат државата нека му исплати. Зошто бара социјална помош, немам работа. Како нема работа? Сега ние престојат сега прво берба на вишните. Кога ќе ги обереме вишните во Република Македонија, знае министрот и останатите служби што се колку илјади хектари има под вишни, јас сега да не ги спомнам, може ќе има нови насади, да не кажам некоја бројка со недобра информација. После бербата на вишните почнува жетвата на пченицата. Значи треба да се ожнее целата пченица, јачмеж во Република Македонија треба да се избалира, сламата треба да се изнесе, не смее да се пале. После завршувањето на жетвата на житните култури почнува бербата на грозјето. Колку Македонија има селско грозје и винско? Колку работна сила треба да се оберат, да се обере грозјето? После бербата на грозјето, завршувањето, почнува бербата на јаболката. После овие што се бербите летно пролето летно есенски кои ќе завршат, почнува со кроја на овошките. Значи во Република Македонија треба да има ниеден невработеност. Вработеността да биде нула, како од времето на Чаушеско, што беше каков таков, значи вработеността во Романија за владењето на Чаушеско беше индекс нула, а додека сега, минатата година, била 30%. Ја не знам колко, зошто? Затоа што ја зголема социјалната помош, ги барат тие европските стандарди и луѓето од неработници, од работници станат од неработници. Значи има тука политика, кои си заслужува ќе земе, а не сите млади, да, на нас државата треба да ни ја качи социјалната помош, аплодират и лидерите, да, треба, ние ќе ви ја качиме, да, ние треба да ви ја намалиме, зошто да одите да работите, да взимате и социјална помош и плата и со тоа производство ние да го извезуваме, зошто сега ни барат некои руски салати на 10 години да склучиме договор со руските компании. Ја не смеам да ги подпишам за тоа што сравам да не извисам. Има пенали на тие договори. Значи барат да садиме босилок, рокола, брокола, тие култури вика од 2 до 5 камиона неделно. Може да произвести, аз може. Ти подпиши ли договор? Викам, треба да размислам. Зошто? Затоа што имаме пречки. Пречките се недостатъчно. Работната сила, тоа е. За крај на денешната емисија, уште нашата редовна рубрика, која е во соработка со Управата за хидрометеоролошки работи за времето временските состојби, како беше изминатава недела, каде направи одредени оштетување, каде наврна најмногу дожд, кој што беше долго очекуван за земјоделците и какви се предвидувањата за следната недела.
Да, променливо време, обично ваквите временски услови, односно ваквите врнежи од дожд се проследени со нестабилност во некои подрачја, односно во некои региони со посилен ветер. Посилниот ветер на некој начин предизвика и полегнување на веќе добро напреднатите житни култури, кои на секаде се, да речеме, во фаза на цветање пченицата, додека есенскиот јачмен веќе почнува со своето зреење, на некои делови веќе почнува и да пожолтува. Со тоа што различни количества во вакви услови се дава, се добиваат различни количества, бидејќи сепак се од локален карактер, не е онаква промена на времето која би можела да ја запади целата република и да донеси некако порамномерен распоред на овие врнежи. Значи, најмногу го зафати овој влажен бран, да речем, со ваквите врнежи, северните и западните делови од републиката, каде даде количества на врнежи над 30 литри на метар квадратен, односно најмногу има наврнато во Скопје 36 литри на метар квадратен, овдека на мерното место на Зајчев рид, додека некаде меѓу 10 и 20 литри и 10 до 22-3 литри имаше во централните делови на републиката, односно долж по Вардаријето, а најмалку врнежи добија во овој период источните делови, Берово и Видничкиот дел, каде што количеството на врнежи беа до 5 литри на метар квадратен. Како е нашата главна житница, таму и тутунот е веќе за расадување, веќе расадуваат на голем, но и за житариците и за пролетните окопни култури многу беше важен. Мислам дека овие врнежи, без разлика на тоа што беа проследени со нестабилност, штетите што се предизвикани со нестабилноста и со ветрот и полегнувањето на житата, се помалку важни, а повеќе се битни врнежите кои дојдоа во овој период од годината, кои недостасува, посебно во порошински слој. Од последните мерења на влагата во почвата се гледа дека во длабоките слоеви ние имаме доволна влага во почвата, меѓутоа фалеше влага во порошински слој. Житните култури се во извонредна состојба во овој момент. Значи, очекуваме годинава, доколку не се случи некој топлотен бран во текот на зреењето, очекуваме рекордни приноси. Барем според она последното што го видовме од терен, мислам дека состојбата е повеќе од добра. Така да, ваквите врнежи во овој период од годината, како за расадувањето на тутунот кој е интензивно и во централните делови каде е повеќе застапен и во Прилепскиот дел на Пелагонија, Битолскиот дел на Пелагонија, така и за развојот на овие на пролетните култури, поникнувањето на овој на пролетните посеви сега во овој момент. Нивниот развој, оние кои се порано посејани, мислам дека се оптимални условите. Но, од друга страна, да предупредиме уште одма дека земјоделците, посебно во вакви услови, мора да преземат и да одржуваат заштита на културите, бидејќи имаме висока релативна влага во воздухот, која со ваквите температури на воздухот се оптимални за ширење на болести и штетници, а во овој период и ке пролетните окопни култури за ширење на плевелите, бидејќи имаме влага во површинскиот слој, односно развојот на ваквите штетници, би рекол во овој момент, мислам дека се оптимални. Какво време очекува престојнава недела, променливото, нестабилно време, својствено за пролета, дали ќе не следи уште? Да, значи продолжуваме и во текот на наредната седмица со исти временски услови, со исти вакви повремени локални врнежи од дожд проследени на некои места со нестабилност, особено во попладнените часови, така да земјоделските работи на отворено сепак ќе ги диктира и диригира времето. Бидејќи какви ќе бидат временските услови во утринските, во предпладнените часови би требало да имаме посуво и постабилно време, меѓутоа во предпладнените часови можни се нестабилности со локален карактер. Ваквите временски услови, овие температури на воздухот кои се движеа некаде во, и ќе се движат и во текот на наредната седмица во границите од 25 до 29 степени Целзиусови, мислам дека ја загреа почвата до една оптимална температура која во овој момент им е необходна на самите култури и тие во секој случај ја искористуваат ваквата состојба. А ваквите температури и овие врнежи од дожд, повторно да нагласиме дека оваа година се идеални и за развојот на пчеларството сега во овој период кога имаме интензивен развој на пчелните семејства. И нив им требаше вода и тие бараа вода, така да во овој период мислам дека со два збора или со еден збор би можеле да го заокружиме дека овие врнежи не само што на времето би кажуваа дека мајските врнежи пари вредат, односно злато вредат, мислам дека се оптимални и идеални за развојот воопшто во земјоделството.
Значи предмалку ги спомнавме температурите на почвата на 5 см длабочина, тие ќе се движат во границите од 21 до 30 степени Целзиусови, или по станици во Скопје 29, Прилеп 21, Битола 23, Демир Капија 30, Гевгелија 30, Струмица 27, Штип 23, Берово 23 и Крива Паланка 26 степени Целзиусови. Тоа беше се што подготвивме за денешната емисија. Ви благодариме за вниманието со кое не следевте. До следното видување, имајте пријатно неделно попладне.